Украина и Македонија се докажани пријателски држави. Украинската амбасадорка Наталија Задорожњук од Виница испрати гласна поддршка за влез во НАТО и за старт на преговорите со Европската Унија, но најави интензивирање и на регионалната соработка помеѓу двете збратимени општини. Україна і Македонія се пријателски држави, докажани пријателски држави. Ние добро соработуваме, немаме отворени прашања, но естествено постои голем неискористен потенцијал за интензивирање на соработка, посебно во економика. Ние планираме многу работи на највисокото ниво, но исто сметаме дека многу битно да се развива меѓурегионалната соработка и град Виница има збратимување со град во Украина, исто Виница, и ние сакаме со градоначалникот да интензивираме ова соработка на различни нива, на економско, на нивото на образование, на културата. И ние зборуваме со градоначалникот на еден сличен јазик. Тъй като Украина и Македонија не само пријателски земји, а ние имаме многу заеднички работи. И двете земји се посветени на главните стратешки приоритети, Европската Унија и членството во НАТО. Енергетските потенцијали и гасификацијата се приоритетите на општина Виница и она на што во иднина ќе се фокусира таа интернационална регионална соработка, изјави градоначалникот на Виница Ивица Димитров. Разговаравме за енергетските капацитети, посебно за делот на гасификација за помош на нашата општина во потенцијалот за развитокот на гасификација во нашата општина, бидејќи знаеме дека во наредните години се планира и крак до општините Виница и Кочани во делот на гасификацијата. Меѓутоа, разговаравме и со сите оние потенцијали кои нашата општина ги нуди за соработка со бизнис заедницата, посебно за коморите во Република Украина. Се надеваме дека поддршката, како што истакна амбасадорката, ќе биде на повисоко ниво и дека можеме во понатамошниот период заедно со дел од бизнис заедницата во Украина да овие работи кои ги спомнавме и сега да ги интензивираме и да продолжиме со подобра соработка меѓу нашата општина и општините во Република Украина. Тема на денешната средба беше и продлабочувањето на соработката на нашата бизнис заедница со стопанските комори во Република Украина. Во агендата на амбасадорката беше и посетата на фабриката Ротом, која извезува во 13 земји, меѓу кои на листата од понаодамна е и Украина. Дел од своите меѓународни искуства сподели и останатите бизнисмени од Виница кои имаа работен ручек со дипломатската фела. Покрај бизнис средби, амбасадорката се информираше и за археолошко, културното и историско наследство во Виница.